Кавадарци продолжува интензивната комунална изградба, како во градот Кавадарци, така и во населените места. Се ногиме во една нова населба, Белкамен, која што веќе заликува на урбана средина. Со нас е градоначалникот на Општина Кавадарци, Митко Јанчев. Градоначалничеве, овој простор веќе е урбанизиран, Кавадарци доби и нова населба. Кажете ни што се опфаќа овој проект? Така, значи ова е продолжување на нашата градежна офанзива, комунална изградба во Општина Кавадарци за 22 година. Значи, по пробивањето на улица 5 од Тиквеш, така и населбата Белкамен, продолжување на населбата, комплетно ново урбанизирана населба и Општина Кавадарци е веќе во чекор со самите граѓани, со вадењето на градежните дозволи. Тук имаме пробиено нови улици од 650 метра долчина, негде околу 3600 метри квадратни, значи пробивање, тампонирање, комплетно осветлување. Исто така, завршувањето на овој улици ќе биде и со улично осветлување. Значи комплетно завршени фази, така да Општина Кавадарци во наредниот период, не само во оваа населба, и во сите други урбани населби и селски средини, комуналната изградба интензивно ќе ја довршува и негде сега тек започнуваме со изградба. И нормално по завршувањето на овие вакви покрупни градежни офанзиви, пристапуваме кон уредување на тротуари, паркови, зеленила и нормално рекреативни качини за најмладите од самите населби. Дали на ова населба ќе продолжи да се гради освен постоечките објекти, има ли интерес? Апсолутно дека има интерес. Тука станува збор за населба со индивидуално домове, А1, така да нормално овие се приватни плацови, во делот на нивниот развој и потреби на граѓаните. Мислам дека има голем интерес, дека ден Општина Кавадарци, можам слободно да кажам, дека едно 20 дозволи градежни во една годишто ново се издаваат баш тука на ова населба ново отворена. Градежната офанзива покрај што ја спроведува Општината се градат и доста згради, значи Кавадарци. Овие години стана доста атрактивно во поглед на обезбедување на нови домови за кавадарчани, меѓутоа зашто да не и за жители од други општини. Да. Со самиот факт дека невработеността во Општина Кавадарци е само на 4%, а знаеме дека сме земјоделски развиен регион и општина, и тенденцијата за купувањето моќ за станови и за индивидуално домување во Кавадарци е на голем интерес. Општина Кавадарци 22 година ќе заврши негде со 132 издадени градежни дозволи, што комерцијални, што индивидуални и А2 домување. Во моментот на повеќе локации се градат колективни стамбени згради, комерцијални објекти, а исто така и индивидуално домување. Меѓутоа Општина Кавадарци и проширува својата обврска према граѓаните која што долго време не била завршена. Сами знаете дека имаме отпочнато многу булевари и улици, како Западен булевар довршување, улицата Лазоа Сијата, 25 мај со Домовица, водоснабдувањето на Брушани, реконструкција на патот за Дреново. Пред 5 дена асфалтиравме во село Бохула 450 метра, асфалтирање на село Чемерско, че имаме самиот влез од 600 метра, Бојанчите имаме поплучување, исто по нашите приградски села, како Дреново. Во Дреново предвидена изградба на дом со спортска сала, за да можат рекреативно меѓутоа и да спортуваат самите деца, пошто е живо селото, има доста население. Че имаме изградба на подрачна детска градинка во Дреново. Бегниште исто имаме изградба на повеќе инфраструктурни проекти во делот на реконструкција и доградба Дабниште. Би ги споменал тука и Возарци со изградбата на фекалниот колектор кој што го направивме, ќе отпочнеме со изградба на атмосферска и фекална канализација и комплетно асфалтирање. Во село Сопот пристапуваме со изградба на спортска сала при училиштето и при самото село пред 2 години комплетно реконструиравме водоводната линија и атмосферска канализација. Наредната година го ставаме за комплетно асфалтирање, пошто доста се оштети самиот асфалт при изградбата. И во делот на здравствениот дом во село Сопот ќе имаме исто така подрачна единица при нашата градинка за подрачна градинка во село Сопот. Марена, да не заборавам да ја споменам, во делот на Марена предвидено изградба на спортска сала. Градинката во Марена се покажа дека е прав поводок и функционира одлично, исто и во Возарци градинката.
Во Глишич се гради исто спортска сала и во Глишич се отпошта со изградба за ново теренско фудбалско игралиште. Јаспин се реконструира, постоа пристапуваме во Возраци и Дренова за изградба на нови фудбалски терени. Ова вака што можам да извадам дел од програмата која што очекува до крајот на годината. А исто не можам да не ги спомнам и 25 качиња кои што ќе да правиме и при селски средини, меѓутоа и во урбани средини, тоа се некаде од 150 до 300 метри квадратни детски качиња оградени со тартан подлога, со модерни реквизити и мислам дека Кавадарци веќе си наликува на општина која што е на повисоко ниво од многу други општини, меѓутоа средството е благодет само на жителите на општина Кавадарци. Сами знаете дека и во делот на комуналните изградби, во делот на водоснабдувањето и во износот на комуналниот смет нема место каде што не сме пристапиле, нема место во делот на рестрикции освен дефекти на вода. И нормално тука би повикал и би кажал дека најголемиот проект, па можеби во последниве 20 години во Кавадарци се работи, тоа е грандот од 2,4 милиони евра кој што го посетивме пред неколку дена. Тоа се 6 витални клучни проекти за реконструкција вода, канализација и атмосферска вода, со тоа што добиеме комплетно решавање на атмосферската вода баш и од тука Белкамен, од кај Југокомерц, Марена, Глишич, Ваташа и буквално ние веќе го затвараме градот со поројните дождови кои што ги имавме претходно. И тоа е една подземна инфраструктура која што нема да ја гледаме од после, меѓутоа ќе биде благодет за граѓаните и нормално во нивното секојдневно живење. Рековте дека за 2 години од мандатот програмата ќе биде завршена, меѓутоа од ова што го кажувате може да се заклучи дека има доста проекти кои што не се влезени во изборната програма, а веќе се реализираат или се реализирани. Ние во средава анализиравме изборната програма и нормално имаме тим кој што секојдневно ја следи и ја пратим. Многу проекти кои што не беа влезени во изборната програма, ние ги реализираме, дел се преку влада, дел се директно како општина. Ете, градскиот пливачки базен, не го споменавме, кој што треба се да се изгради. Граничниот премиум работиме интензивно, меѓутоа тоа е меѓу републичка соработка која што треба малку потрпно да ја чекаме да се одобри. Нормално тоа што е ветено во програмата, што гледаме во цело 95% да биде исполнето. Можам да кажам тука денеска е ова поготово значајно и за оние луѓе кои живеат во селски средини, во рурални средини, така во попериферијата. Пристапуваме кон тендерирање на нови 4 автобуси и постојачите 4 кои што ги има општина Кавадарци, тоа се 8 автобуси. Од месец октомври секое населено место и градската средина ќе добие квалитетен јавен превоз. Тоа ќе значи дека секое село, населба и градската средина ќе имаат унифициран билет, карта за вожда во самата линија. И луѓето кои што се и од Сопот, Марена, Возарци, Бошовијата и од другите села, нема да плаќаат поскапо од градската средина за линијата. Значи, тоа значи дека ако во градот биде, не знам, 50-60 денара билет за возење градска линија, иста цена ќе биде и за селските средини како линија до самиот град. Нормално тоа е ниска цена, меѓутоа ќе биде субвенционирана од локална самоуправа, од општина Кавадарци, за да можеме тие жители кои што ги патуваат за нивни потреби секојдневни, а меѓутоа доаѓаат и на работа, а и децата кои што ги имаме од основно и средно образование, ги вклучиме комплетно во еден јавен систем, јавен превоз под општинска капа. И мислам дека тоа е необходно, затоа што и сами знаете дека енергетиката се на многу високо ниво и реакцијата од граѓаните и нашите жители на територијата е дека јавниот превоз веќе е многу скап, односно индивидуалниот превоз во делот на такси или било што. Само ако можеме да кажеме дека едно такси од Возраци за една особа е 180 денара во еден правец, мислам дека е прескапо, а потребите на граѓаните се неминовни за патување град цело или обратно. Така да тоа ќе биде еден голем благодет за општината и не ги споменав исто и нашите основни и средни училишта кои што комплетно ги реконструиравме заедно со МОН, деловно и како општина Кавадарци, имаме здрави живот, септември, едно квалитетно образование за самите ученици и во делот на настава, во делот на нивната рекреација, во спортување и во други средини. Малте не оставаме ништо на случајност. Градиме фотоволтаици. На 10 јавни објекти имаме изградено околу 200 кВт инсталирана мощност. Сега аплицираме уште за 2 проекта општински за изградба на 2 централи. Едната на спортска сала Јаспин на кровната конструкција, другата на спортска сала Партизан.
тие се околу 370 киловати инсталирана моќност, тоа ќе биде директен благодет за граѓаните и за општината како приход од обновливи извори, за да можеме ова криза која што веќе е на многу висока граница да ја пребродиме, а да не биде на терет на граѓаните. Сами знаете дека 5-та мини кјуда централа е во функција, која што носи приход за граѓаните, а тоа се своја единствена цел да комуналната инфраструктура не ја ставиме на пониско ниво, меѓутоа и не биде на терет на граѓаните на високо ниво. Можам тука да слободно кажам дека Општина Каваци и во делот и на водата и на комуналниот износ на смет е на многу ниско ниво, споредбено со Велес, Штип, Струмица. Метр кубан вода во Каваци е 20 денара, а во овие три општини кои ги спомнав, соседни и близки, е 35 денари. Така да ние ќе се трудиме максимално да ги задржиме цените. Плативи ги покачивме, ги подигнавме, ги согласивме со минималната. Финансната конструкција ни е добра и мислам дека општината ќе одиме во прав правец.